Gore. Член сум на ВМРО. Али на ВМРО е ова срам. Овака да дојдат луѓево, кога ни треба, златни беа. Сега одеднаш ги заборавивме. Е тоа го кажувам отворено, ако сум член на ВМРО. ВМРО треба да размисли. Ја го кажувам отворено. Благодарам многу. Учесник сум од во 2001, од првите денови. Три месеци бев Тетовскиот район, на третиот месец ми ранија. Четири месеци бев у војна болница. Имам тешки повреди и сега излегов овде да дам револт због министерот, што е сега кандидат, Талја Џафери, затоа што можда и он пукал во мене и ме повредил. Моето дете служеше војска, сега треба да конкурира за армија. Дали истото, ми се плашам, дали истото ќе го направи на моето дете? Тоа е оне. А друго, апелирам, екс-министерот наш, Љубе Бошковски, да биде у затвор, а екс-командант, ова научака, да биде во министер за одбрана, тоа е срамот. За државата, не за друго. Ние не се боревме за ова. Се боревме да ја биде демократска и правна држава. Јас сум Кристијан Крстевски, сакам да ги повикам сите млади, еве како мене, ја имам 20 години, значи во нас е иднината, ако ние не ја зачуваме Македонија, кој друг? Игра во саботата Харлем Шейк или не знам што таму 3000 души, па срамота е ова. Ја јавно кажувам, го поддржувам Стојан Чангелов, ја сакам Македонија и ќе се изборам за неа колку можам. Браво, не ми се допаѓа иритирачкиот однос на владата кон македонците. И тоа го прави во континуитет со оваа влада, со коалиционниот партнерство ДУИ, нон-стоп чепкајки во националното прашање. Поставувањето на Талја Џафери не е проблем со албанците што ние го имаме. И овој протест не е против албанците, барем јас така го разбирам. Протестов се е наменет или се однесува кон лицето кое е непожелно за таа функција. Тоа треба да биде јасната порака на овој протест и затоа сум тука и ќе бидам тука со нив се додека трае ова нивна акција.